Почитувани, добро утро, добро додовте во новото издание на Нов ден. Како што и самиот назив на емисијата е Нов ден, така и денешниот ден ви препорачувам да го започнете токму со нас. Подготвивме убава тема за разговор. Многу мина ке сакаат да слушнат за она кое што во моментов многу мина може би го спроведуваат, а тоа е Велингденскиот пост по повод празникот Великден. Започнува традиционално, како и секогаш, од прочка и трае 48 дена. Се смета за недолгиот, но и најстрог пост. Што всушност значи да постиме? Што всушност значи да се биде приклучен, односно да се конзумира храна која што во тие 48 дена не се конзумира многу почесто во споредба со предходните еве денови, која е целта, значењето, суштината на постот, зошто треба да постиме барем еве да имаме такво искуство барем еднаш во животот, па и чисто да се проба. Многу повеќе на ова, на тоа што всушност значи Великденскиот пост ќе чуеме од отец Игор Стравковски. Добре дојдовте. Добар ден, благодарам за поканата. Затоа што мислам дека ова тема, тоест постот, односно воздржанието и подвигот и барањето кон Бога е смисла на човечкиот живот. И ќе се потрудиме најсистематски, најпостепено да им објасниме и на оние што постат, и на оние што се против постот, како правило во живот, да опфатиме делот нашата историја христијанска, нели од Христа па до денеска, какво е сведоштвото, какви се правилата, како црквата уредила да ги разбираме тие делови и како да раснеме кон Бога, односно што всушност представува постот, бидејќи прв пат кога ќе слушнеме, ако е само оделување од храна, кое што ни нели причинува задоволство, постот е измачување за телото. Сосема непотребно и неприродно измачување. Навистина нема потреба човекот да му се забранува што да јаде, што да не јаде. И ако само постот се наблюдува како што треба или што смеам, што не смеам, како забрана, правила и пропис, тогаш навистина е мака за духот. А човекот треба слободно и радосно да живее, нели, никако да не се мачи. Затоа се надевам дека човекот, луѓето слушајќи ја оваа емисија, ќе свата дека навистина постот не е заповед, како што се 10-те Божи заповеди. Туку постот е повеќе испробано средство кое што ни помага да достигнеме целта на нашиот живот, а тоа е соединување со Апсолутот, со оној кој што е совршен во секој поглед, за и ние примајќи дел од него, да вечниот живот, тоа е предвкусот на тој бесмртен живот кој што Христос ни го проповедаше како Бог, да го вкусиме и тоа нешто, тоа искуство да се пренесе во нашите постапки, во нашите мисли, во нашите неволи кога страдаме и во нашите радости. Затоа постот ние ќе го искористиме, а нема постот нас да не ограничи и да ни даде безброј правила кои што ќе не збунат, ќе не направат нервозни или ќе не биде тоа нешто непотребно. Так. Споменав јас најдолгиот, но и најстрогиот пост започнува од прочка и трае до значи до Велика Сабота или како може би постои друг назив, ако јас може би грешам. Да, до предвечеријата, значи оној кој што сака да се причести во Сабота према недела, или кога правиме три круга литија околу храмот, треба 8 сати пред причест да не јаде ништо, ни вода, ни храна. Тоест, нели, Сабота, так, приквечер, треба да завршиме со постот, зашто во недела веќе
е празникот. Да. Како се нарекуваат неделите на постот? Она што е интересно, но и значајно, секоја недела си има своје име, так, и секако своја вредност и значење. Така. Најголем грев кој што човекот може да го направи, тоа е да заборави дека Христос Господ дојде на земјата. И откако Он дојде, се стана ново. Ние колку и да сега се сметаме дека сме одалечени од таа христијанска традиција, сепак овој континент и правилата, и законите, и судството, и живењето на крај е изобразено од тој христијански дух кој даде слобода на овие простори, поглед на еден кон друг, кон ближните, поглед кон жената, нели сега беше 8 март, затоа што во христијанството во крајна мера жената се поистоветува со Богородица, поради кое што ние примивме спасение. Таа да кажеше не, немаше Христос да дојде. Нели, од таму и почит и љубов кон, потоа менувањето на оние религиозни традиции во кои што беше вклучено и блудство, и разврат, и крвопролевање некогаш и човечки жртви, сето тоа се направи ради Христа. Сега наш најголем грев ќе биде ако заборавиме дека тој дојде и дека навистина ни даде нов живот, нов начин на живење, кој што вклучуваат простување дури на непријателите. За таа победа негова да се види на крај во Воскресението, тоа е во Великден, и ние живејќи светски, со грижите, со страстите, со целата сујета и борба која што ја имаме со светот околу нас, забораваме дека сушност тоа се случи. И сега црквата знае, знаејќи и секогаш каква е духовната состојба и потреба на човекот, вовела подготвителни недели и недели кои што се дел од постот со одредена тематика, за да можат од една световна атмосфера постепено скалило по скалило да не водат кон една духовна атмосфера, нели не може никој одеднаш да се смени. Меѓутоа, опфаќајќи секоја недела по едно собитие што било опишано во Светото Писмо, да може самиот да се идентифицира, да се вклучи, односно да го примени тоа нешто во својот живот, и на тој начин нели да почне да патува кон Великден, и посто да не му биде само измачување, туку да биде откривање на таа тајна која што Бог ни ја даде во Воскресението, дека навистина човекот не е создаден за смрт, туку човекот е создаден за да премине во живот вечен. Како се вели во Евангелието, од смрт во живот. Значи, имаме живот, живење, имаме труд, подвиг, кој што нели Адам не го исполни до крај. За ние слободно да кажеме дека кон Бога сакаме да се придвижиме, да не биде тоа насилно, па сега сите како роботи или како некои послушни животни со стапке не втера во рајот. Бог никога со сила не го внесува во рајот, туку на секога со најголемо достоинство му остава слободно да зачекори. И затоа, нели, пред да настане прочка, пред да започне постот, постои неделата на Захеј, кој што беше цареник, низок пораст, кој што не можеше од народот да го види Христо, меѓутоа неговата желба беше толку голема што не му беше смешно да се искачи на смоква на дрво за да го види. И тука се покажува од каде тргнува верата кон Бога. Од каде тргнува патот кон Бога, тоа е желбата. Затоа секој оној кој што их сака да пости и да се подвизава, најпрво им треба желба да прояви. И тогаш нели со чисто срце да го побара Бога, и како во случајот со Захеј, Христос дојде, го симна од дрво и рече: денеска треба да бидам во твојот дом. Што значи, желбата на човекот, таа духовна сила, ги надминува природните закони. Захеј беше низок, меѓутоа таа желба му најде начин како да стигне до Бога, и Христос дојде во неговиот дом, и Захеј тогаш нели го прими со радост, се вели. После оваа недела доаѓа неделата на митарот и фарисејот. Тоа е недела каде што имаме еден пример на свештеник, фарисеј, кој што дојде најнапред во храмот и застана пред Бога и му наброја се што купил од неговите продавници, практично
од правилата. Јас постев, јас давав милостиња, јас бев таков, таков, таков и фала ти Боже што не сум како овој позади митник, нели цареник, кој што е грешен. Дори на Бога му заблагодарува што не е толку лош, гордејќи се. А митникот беше позади со наведната глава, смирен, кроток. Воопшто не гледаше кој е пред него, кој е зад него. Не се мереше со луѓето колку е голем, туку си го гледаше својот греф и се удираше во гради и велеше, Боже, прости ми, ели, зашто сум грешен. И Христос тогаш кажува, вториот си замина по-оправдан од првиот. Значи да ни покаже дека веќе времето на пост и времето на нашиот живот треба да биде свртено кон нас. Зашто на крај секој ќе одговара за својата душа што направил, а не другиот што направил. Верувајте, секој од нас треба да функционира од позиција која што му е дадена во животот и до која што дошол со своите капацитети, школа, таланти и така натаму. Пробајте да коментирате за било што, за политика, за дали за црковни работи, за било што од позиција дома, кога седеме од фотеља, дали нешто ќе смениме. Реално ништо не се менува. Само што ние и нашиот духовен мир и нашата душа си ги растревожуваме, па не сме способни самите да напреднуваме. Отаму смирението, нели, се истакнува како совршенство. Зашто Христос кога дојде рече, поучете се од мене, зашто јас сум кроток и смирен. Нашиот Бог, кој што е совршен, се покажува како кроток и смирен. Не како оној кој што се фали, што направил, колку е моќен, па луѓето да му се плашат, туку да го видат како оној кој што ништо нема да им наштети. Туку во своето совршенство се им дава, им дава дори поука, нели, какви треба и луѓето да бидат. За понатаму да се придвижуваме кон нели месопусната недела кога месото се остава и се продолжува само со млечните производи за потоа да дојде и неделата на простувањето или прочка каде што во тие две недели се опфаќа една огромна добродетел а тоа е љубовта кон ближниот зашто нели единствено поради тоа ќе бидеме судени на крај колку сме успеале оној кој што Бог ќе ни го даде во нашиот живот, да го возлюбиме. Да покажеме конкретен однос. Не можеме сега ние реално да ги любиме и да можеме да сострадуваме со тие што гладуваат во Африка. Меѓутоа, не можеме некако конкретно да им помогнеме. Так. Ама можеме со ние кои што до нас ќе дојдат и ќе побарат нели, помош, нека биде тоа и молитва, нека биде и добар збор, нека биде и дружба. Да им помогнеме, зашто во крајна мера христијанска љубов не е помагање за да исполниме некоја социјална норма дека треба да се помага на ближните. И сега јас што правам, еве помагам на сиромашните. За се што е во нашето нели, христијанство, првин дојде духовен порив, потоа формата е многу релативна работа, зашто знае формата некогаш да биде и побудено други работи. Можам да го правам тоа за да ме видат луѓето, да ме пофалат луѓето, за да јас се чувствам дека сум исполнил тие и тие работи, еве и помагам на луѓе, и јас сум голем сега. Преку личниот подвиг и спознавањето на тоа дека во секој човек Бог остави печат од својот син, од Христос, и во секој човек ако успееме да го видиме Христа, односно доброто во луѓето, ако успееме така да ги заљубиме, тогаш нормално ќе ни биде да сострадуваме. Нормално ќе ни биде да им помогнеме, ама не само за да им помогнеме. Туку зашто Христа го гледаме како страда и како вели нели, Евангелието и Христос, ако сте им го направиле, тоа на еден од овие мои мали браќа и мене сте ми го направиле. Значи, по таа линија треба да се движат работите. Значи, за време на пост да се подготвиме за милосрдие, за љубов кон ближните, нели, и на тој начин да им помагаме, и доаѓа моментот на прочка кога на секого треба да му простиме што не сгрешил. Зашто кратко е правилото. Ако им ги простите гревовите, на што вам би не сгрешили, вам вашиот Отец Небесен ќе ви ги прости. Ако не, не. И нели Отче наш молитвата вели,
Нели како? Так. Прости ни ги нашите. Не ни ги простувај, како што и ние не ги простуваме. Зашто ќе се сложам со секој оно што ќе каже дека е тешко да се прости. Меѓутоа, без вклучување на Бога во животот, без вклучување на подвиг, на молитва, на пост, на литургија, на момент кога ќе застанеме пред Бога и ќе му кажеме: Господи, јас не знам што ми треба и како треба срцето да ми се наштелува за да јас верувам и да живеам според Тебе, Ти научи ме. Во тие моменти Бог преку благодата на Светиот Дух секого полека ќе го учи и ќе му дава сила и тој најголем подвиг на простување да го здобива. Зашто сепак кажано е во Евангелието: без мене не можете да направите ништо. Така што тука спаѓа ни постот, ни подвигот на милостињата, ни љубовта, ништо не можеме без Бога. И затоа е потребно да му се обратиме на вистински начин, нели да се подготвуваме, да направиме простор во душите наши, Бог да пристапи и тој да не поведе неговата волја, неговото правило да биде правило на нашиот живот. И тогаш постот ќе видиме дека одвојувајќи на телесните задоволства, од грижата за тоа што денеска вкусно да каснам, ќе се преточи во глад, кој што преку целиот ден ќе се чувствува, меѓутоа тој глад и жед треба да се преточи во глад и жед за Бога, за познание и за средба со Него. Е тогаш дури постот ќе добие, нели, вистинска смисла и, нели, после неделата на простувањето, така подготвени, ние тргнуваме кон неделите на постот. Така, еве, конкретно, која е причината и целта на постот? Многу мина знаа тоа да го искористат во она собствено фалење. Еве, јас можам да кажам дека е околу мене имав некое такво искуство кое што, барем јас ги доживував така. Значи, постот го користат за да само се пофалат и речат: еве, 48 дена издржав, го издржав постот. Меѓутоа, она кое што е уште поинтересно, за кое што и вие говорите, во време на постот, барем треба да го почувствуваме тоа со душа, да не биде тоа дека само се отргаме од храната. Тие луѓе, барем јас ги доживеав така, од она кое што беа за време на постот, не се променија. Значи, не променија ништо. Храната ниту ги измени, меѓутоа и постот ниту душевно ги нахрани. Така. Повторно, зошто пост? Во една мрежа, во еден кафес, да ги ставите сите животни и човекот, и намерно го извоив човекот од животните, зашто сметам дека не е животно, да составени сме од она што е во овој свет, и не со мајмуно, туку со многу други животни, дури и со жабата наоѓаме скелетот, ние сличени со други. Други животни сме слични, значи, Бог одредил како човекот совршено да функционира и секој живо битие на оваа планета. И да сите да ги изгладни, и човекот, и животните, и да каже: денеска е великденски пост, и да фрли месо и да фрли компир, а да предпоставиме дека човекот е верник кој што си ги пости великденските пости, што мислите што ќе направите? А што ќе направат животните? Животните по инстинкт, значи не според слобода на природата, зашто немаат слобода во природата, тие инстинкт кој што мора да го слушат за да преживеат, ќе јадат месо. Додека човекот може да избере во тој момент дали ќе јаде месо, дали ќе јаде или постна храна. И со тоа тој директно преку само таа една разлика, а тоа е разум и слобода, се издвојува веднаш од животните и покажува дека: ма јас можам да ја контролирам мојата природа. Затоа јас реков на почетокот, постот не е природен за човекот. Меѓутоа е надприроден. Значи, преку постот човекот докажува дека може да биде над природата. Личноста која што е содржи човекот, карактерните особини, размислувањето, љубовта, слободата, креативноста, сето тоа се содржи во личноста и со тоа тој се спасува. Зато и Бог ни се откри како личност. И затоа личноста негова е над неговата природа. И затоа и ние како личност можеме да се спасиме и можеме да се погубиме. Самите себе си, складно оно што го избираме и складно оно што го правиме.
И затоа постот е наша лична работа. Не треба никој да знае, освен ако отидеме на гости, нели сака да ни послужи, па ние да него ставиме во размисла зошто се одбиваме, нели да јадеме, можеме да му кажеме дека се трудиме да постиме со Божја помош и благослов, тој пост да биде богоугоден, а никако заради диета, никако ради фалба, ја спомнав, не пост заради пост. Значи, постот не смее да ни биде сам по себе цел. Ништо не помага, само ја мачи, го мачи телото постот. Меѓутоа, ако постот е здобивање на она благодат, кој што, нели, и во неделата што е подготвителна, не знам дали ја спомнав, на блудниот син, е недела каде што татко на двајца синови им кажува што сакате, веќе возрастни сте, и едниот вели, дај ми го сето богатство, јас ке си заменот, еве далеку, во туѓа земја, другиот решава да остане со него, и оној кој што замина, се потроши, на крај немаше ништо да јаде, и се вели, и се врати, реши да се врати во својот дом, се вратиа од туѓина. И човекот, живејќи страстно, заборавајќи и на Бога и на ближниот, живејќи надвор од својата природа, оно што не му е својствено за него, грабајќи се, обременувајќи се со се што е световно, тој полека излегува од себе, од својата личност, со своите капацитети не може да се ги спознае, и тоа како ќе се покае, ќе се освести, од жал кон Отецот, знајќи дека се има кон него, му се раѓа покаяние. И тој тргнува и, нели, со најголемо скрушено срце, вели, ќе му кажам, сгрешив, Оче, против небото и против тебе, приме ме како еден од наемниците. Значи, кај него се појави желба за да биде со Бога. Тоа го потикна да се врати. Не дека се плашеше юридички, правнички, дека сега Бог или Отецот во таа приказна, сега му ги запишал сите грешки. Или пак на нас Бог сите грешки ни ги запишува и не одвај не чека, е сега дојдете, јас ќе ви кажам кој сум. Каде погрешивте? Да, јас сум Бог, сега ќе ви кажам. Вие допрва ќе бидете казнети, вие сте некои заморчиња. Туку, чувствувајќи го покаянието и загубата на својот живот, достоинствен покрај Отецот, синот се враќа, а Отецот, гледајќи го, плаче за него, најубава облека принесува, најугоеното теле го спрема, и синот се чуди, од каде во Отецот таква љубов? И тој се прегрнуваат и така натаму се враќа во земјата која што му е дом. Затоа и ние постот треба да го имаме, односно, вистински пост почувствувал човек кој што ова го почувствувал, дека се оддалечил од Бога. И сега не се плаши дека Бог ќе го казни, туку наоѓа начин како тоа да го врати, како да се врати себе си кон него, и постот е средство само кое што ќе ни помогне, тргајќи се да го тргнеме на световното, јас не зборувам за пост само телесен како храна, туку да се тргнеме и од, не знам, замарањето со политиката. Еве, во секоја куќа што влегов, сите се загрижени за тоа, ама, како да кажем, од луките завршија. Сега можеме умилно, смирувајќи се на Бога, да му, кога ќе се подсетиме за таа мака, пошто е време за пост, да почнеме да се молиме Бог нешто да направи. А не кога ќе дојдат пак големите празници наши, страдална седмица, се прават митинзи. Тога се плука по ближниот. Се караме меѓу себе. И очекуваме Бог да ни помогне. Или пак може би не очекуваме. Ако ќе се случи, е ни Господ не може да ни помогне. Значи, си имаме уредено денови кога се смируваме, кога се враќаме кон себе си, кога се освестуваме дека и тој што оди на улица, и тој истото го бара што и јас го сакам. Мир, спокојство, здравје за неговото семејство, храна и така натаму. Значи, време на пост треба да биде време на одвојување од се она што светот ни го пласира како храна, а да почнеме да читаме Свето Писмо повеќе. Да почнеме да ги посетуваме литургиите кои што во недела се толку прецизно утврдени за нас, нели, како скалила, да не водат кон познавање на ова што го зборуваме. Постот да не биде безсмислен. И, нели, постот после прочка започнува и започнува со присеќавањето на падот на Адама. Имено, како потврда дека храна знае да не биде и за наша штета, и за наш
наше губење на рајот, Адам го покажа тоа. Преку тоа што Бог сите дрвја и се му остави на Адама и му рече само немој од дрвото за познавањето на доброто и злото да јадеш. Нели, тоа е првиот пост. Во рајот Адам требаше да пости. Меѓутоа, излаган од змијата, од сатаната, тој реши да јаде храна и кој што не е благословена. И тогаш, да, направи по своја, ама изгуби контакт со својот Бог и Отец. Е сега, тој го направи на почетокот на светот, а при обнувањето на светот, Христос како ја започна својата мисија? Со пост. Оно што Адам не го исполни, Христос го исполни. И имаше еден момент кога сатаната го искушуваше Христа, нели, кога беше веќе огладнат, нели, можам и од овие камења леб да направам, нели? Тој му рече, сатано, човекот не само од леб и од храна ќе живее, туку и од секој збор кој излегува од устата на Бога. Сакајќи да ни покаже дека човекот не е зависен како битие, зборуваме целосно постоечко битие кој што има и вечен живот и душа кој што е духовно нешто, а не материјално, не е целосно зависен од храна. Да, од храна, меѓутоа кој што е благословено. Оно што не треба, нема да го правам. За да можеме и во духовниот дел да го оделиме што треба, а што не треба. Што е прост пример. Ние кога седиме дома сме опуштени во тренерки и сосема е друго однесувањето наше, отколку кога ќе не повикаат на свадба, па ќе се дотераме. Иако надворешно се облекуваме, сепак ние повоздржано, по на друг начин се однесуваме кога ќе отидеме, за да нели го испочитуваме и домаќинот. И постот, иако е телесен, сепак човекот, душата и телото му се пронижани. Кога страда телото, страда и душата. И обратно. И секако дека постот е потребен и благословен и покажан Христа, дека донесува плодови. Не е нешто што па не мора место да го правам. Не, туку ќе го правам за да ми помогне да го достигнам она кој што го сакам, а тоа е Бог, а тоа е светост, тоа е промена во животот. И затоа, нели, почнувајќи да постиме, си присеќаваме дека рајот го изгубивме и кога ќе дојде Великден, дека го добивме преку Христа. И нели, првата недела е посветена на недела на православието. Кога во таа прва недела беше завршена ереста против иконоборството, дали иконите се идоли или не. Црквата тоа еднаш го утврди дека не се поклонуваме како на идоли, туку го почитуваме ликот кој што е наслика на иконата како прво лик кој што е во Царство Небесно. Втора недела е посветена на свети Григорий Палама, кој што еден голем молитвеник и кој што преко опит покажа дека Бог не е нешто кое што само треба да го учиме или само да веруваме и да размислуваме за него, туку Бог е некој кој што може да се почувствува. Преку личен подвиг на очистување на срцето, тој ни покажа дека Бог преку своите енергии може да допре до нас, да биде жив во нас, за ние така охрабрени за тој опит да го и ние доживееме, доаѓаме до средината на постот кога е крстопоклана недела. Тогаш во храмот се изнесува крстот Господов, за да се подсетиме во маката веќе постот не истоштил, изморил, дали да продолжиме, дали да не продолжиме, дали ова страдање е бесмислено тотално, ние да се подсетиме дека нашиот крст и нашето страдање во животот има смисла само во Христовото страдање. Тогаш се осмислува зашто Христос преко неговото страдање и преко неговиот крст ни даде воскресение. А правилото е на Христа, кој сака да врви по мене, нека го земе својот крст, кој што е сличен на Христовиот преку вера, и тој ќе доживее воскресение. Па ние како нели, во една пустиња ќе најдеме едно дрво, сенка, па ќе седеме да се одмориме, така опишуваат оците. Такво е тоа крстно дрво, насред од таа пустиња, тоа талкање, нели, 40 дневно како евреите, под крстот наоѓаме утеха и сила за да продолжиме. За потоа да дојде неделата на Свети Јован Лествичник. Тој е светител кој што толку ја испита човечката душа, што во еден вид на скалила, затоа Лествичник, не покажа полека по полека од што, како и човекот, тој од каде треба да тргне,
кои страсти да ги тргне, кои јада душата, и тоа важи за секој човек. Значи полека по полека со што да се бори за да се ослободи. Последната недела, или предпоследната, тоест е неделата на Светата Марија Египетска, жена која што беше голема блудница и која што кога дојде да се поклони, или на крстопоклон недела во храмот Божи, не можеше да влезе поради тоа што беше нечиста. И тогаш одлучи да се покае, тргна во Јорданската пустиња и никој не знаеше за неа. Додека по Божја допуштение старецот Зосим отиде и ја виде творение кое што беше обраснато со влакна, цело покриено тело, без облека, кое што лебдеше во пламен и се молеше. И тогаш ја запозна неја, таму го кажа житието и животот нејзин грешен и како Бог ја освети и покрај тоа што беше грешна, за да ние сватиме дека не постои грев кој што човекот преку покаяние и преку љубов Божја не може да го надмине, за да дојде нели неделата на цветници, на влегувањето на Христос во Ерусалим, кој што луѓето поради добрите дела што им ги направи, иако беше кроток и смирен на осле, нели влезе во градот на царот, го пречекаа така за после истиот тај народ на кој што толку добро им направи, како што се случува некогаш и кон нас, на оние што добро ќе им направиме, со лошо да ни вратат. Во Христа сите се отсликавме, целото човештво. Тие после да почне да го судат, да го плукаат, нели доаѓа деновите кога посебно треба да внимаваме на распоредот на богослужбите, зашто колку и да не сме едуцирани, колку и да не го читаме Евангелието дома, доволно е за да ја разбереме суштината на христијанство, да почнеме од Велики четврток, па до недела да одиме на службите кои што се пропишани, да ги спознаеме најособените моменти кои што, нели, како црква сме ги издвоиле, за да душата тие ни е покренат кон љубов кон Бога, кон разбирање на животот и на вечноста, за да дојдат моментите на Христовото раснување, страдање, и потоа да влеземе во воскресението и во радоста на нашиот Господ. Така, ја споменавме храната. Што е она од која што, сепак, знаеме дека станува збор за постна храна во која што се исфрлено месото, се исфрлени млечните производи? Што треба? Многу мина се во дилема. Како да се започне неделата? Дали со зејтин или без зејтин? Дали последните три дена треба да се пости само со вода? Што треба еве за сите оние кои што сега се во моментите на постно и оние кои што секако сака да еве од веќе од следната година да се вклучат во великденските пости? Што е она која што треба да се конзумира кога е во прашање исхраната? Така. Значи, Бог е така ги уреди работите да она вистина која што он ја донесе од Царството Небесно, ја предаде на апостолите кои што ги направи епископи. Тие апостоли си ракоположија свештеници и дјакони, како чувари на вистината, и нели во еден момент апостол Павле вели на Тит, внимавај на кого поставаш рака, значи, кого ракополагаш. Тоа се свештениците кои што ние денеска ги имаме во православната црква, кои што ја имаа таа врска со благодата дадена од Христос, да поучуваме, да благословуваме и така натаму. И затоа секој што сака да пости, најпрво им треба да дојде да земе благослов од свештеник. Некако дека ние што ќе одобриме, тоа ќе биде. Туку повеќе како благословот, нели, ајде сега најсликовито да објаснам. Секој во дом има кабли за струја и штекер. Самите по себе ништо не значат. Меѓутоа тие се спроводници на струја, на енергија една, која што нас не напојува, нели, со топлина, со светлина и така натаму. Да. Значи, свештеникот е на тоа ниво со Бога, во тој однос со Бога. Свештеникот е преносител на благословот. Значи, не е извор на благослов, туку е само преносител на благослов кој што Бог го има, а кој што Бог го дава на оној кој што верува. И затоа секој, земајќи благослов за постење, ја добива силата од Бога
тој пост да го издржи како што треба да биде Богу угоден. И луѓето обично, кои што се здрави комплетно и кои што имат искуство во постењето, би требало да постат според одредениот типик на постење, а тоа е од понеделник до петок без масло, сабота и недела со масло, но без риба. Единствено на цветници, празникот и на благовештение или благовец, се јаде риба. Е сега, палетата на разрешување е огромна. Значи, оние кои што се стари веќе луѓе, кои што не може да постат, свештеникот ќе им разреши на полесен пост. Оние кои што доправо почнуваат и не смеат да се преоптоварат сега, ајде да направиме сега како треба, па измачени до година, да не ни помислиме, и тоа не треба. Мали деца исто се разрешува. Луѓе со хронични болести, што еден куп лекови, лекарства пијат, кои што и така го истоштуваат организмот, и тие добиваат разрешување и олеснување на постот. Меѓутоа, тоа треба се да биде со благослов, а не на своја рака. Зашто сепак постот, јас реков, не е правило сам по себе, пост заради постуку, и не смее да ни го наруши здравјето, не смее да не уништи постот. Туку повеќе постот треба да ни биде она чувство дека сите, како христијани, православни, во овој момент правиме нешто заедничко. Како заедничко дело, како заеднички данок кон Бога за се оно што сме сгрешиле, сега да пробаме да го смениме. Да се покаеме, да се исповедаме, нали, да размислиме. Во тој процес не може човекот, ако ги помине овие недели, ако се присети на тие собитие што ги рековме, нели, а да не се замисли, па и јас се одалечив од Бога. И каде? И секоја ноќ пред легнување треба да биде со молитва. Што направи со секоја средба, со секој човек, како му се обратив? Кога ми кажа, може би избор што ме навредил, како изреагирав? Дали бурно, дали смирено? И на тој начин, наоѓајќи си ги слабостите, не може човекот да не почувствува покаяние дека, аха, јас ако се споредам со Христа, не со луѓето. Јас реков, нели, не треба како фарисејот да се споредуваме со другите луѓе, секогаш ќе најдеме од кого сме подобар. Да се споредиме со Христа како беше тој, совршениот, и ние тогаш секогаш ќе се најдеме грешни. Не грешни како понижени, туку, аха, овдека треба да се сменам за уште подобар да бидам. Или би јас сега тоа реков, Бог не е судија кој што запишува нешто, па сега одвај чека да не казни. Туку повеќе како оној кој што чека да се вратиме од небиднина во својот дом. И, нели, на тој начин човекот доаѓа до момент, нели, пред причест, да почувствува потреба пред таа средба со Бога и да се исповеда. Така, што е, еве, суштината и значењето на самата исповед? Така, па, за жал, кај нас, нели, оно што се вели предание во црквата, оно што се предава од колено на колено, во еден период беше прекинато за тоа што е исправно, што не исправно. И влезе оној најкраткиот пат за причеса, тоа е телесно воздржување само од храна и причест. Не мора ништо друго да правиме, што е погрешно. Ако ги погледнеме нашите сестрински цркви, грчката, романската, руската, таму пред секоја литургија не можеш да се причестиш ако не си исповедан. И тоа за нив не е чудно. Нели, ќе каже некој, па нели тоа го има само на филмовите во Римокатоличката црква? Не е точно, зашто имаме сведоштва од 4. век, кога св. Јован Златоуст живеел, а св. Јован Златоуст ја има напишано литургијата, тоа е скоригирано. Тој кажува моменти кога луѓето јавно се исповедале, значи не пред икона, само он и Бог ја знае, зашто Бог и онака не ги знае гревовите. Ако тајно се исповедаме, што сме направили кога Бог и така не ги знае гревовите? Луѓето толку имале доверба, оние што биле христијани во себе, што јавно се исповедали и никој од црквата не ги судел. Туку сите со страдање го гушкале, го бакнувале, зашто братот нивни се покаял, се вратил. И сега, за да не се злоупотреби тоа, исповета е тајна меѓу верникот, свештеникот како сведок, мора за се да постои сведок и Бог. Зашто токму тоа отец Томас Хоп кога има кажано, што ако сами пред себе си ги кажеме, па Бог веќе не ги знае,
Зарем ние кои му ги кажеме, тогаш тој ќе ги знае. Тој ги знае. Меѓутоа, ајде еден друг аспект да погледнеме од пракса во животот. Зборот е чудно нешто, силно нешто, што само човекот го има. Кога сме радосни, зошто имаме потреба да му кажеме на нашиот ближен дека сме радосни и зошто сме радосни, па таа радост станува уште поголема. Нешто не исполнува кога тоа ќе го направиме. Исто кога сме тажни, бараме некој од доверба близок да му кажеме, да споделиме. Чудно е кога зборот излегува од устата на човекот, менува нешто во срцето и во битието на човекот. И во нервоза, и во однос на здравјето на човекот, зборот дејствува кога ќе се искаже. Нели? Да не собираме. Зошто да е тоа различно во исповед? И гревот искажан е грев изваден од себе. Посебно ако тоа е неправнички или ја само да набројам што сум сгрешил. Туку со чувство дека не го сакам тоа веќе во мојот живот. Дали ќе се повтори или не, воопшто не смееме да размислуваме. Ако се повтори, пак ќе се исповедам. Што нели, ако паднеме во кал, вред ли е да останеме, да лежиме? Не. Вред е да се истресеме, да смогнеме сила и пак да станеме. И затоа, еве прост пример, односно два примера, веќе третиот ми текнува, да не... Значи, во Свето Писмо, каде што имаме сведоштво дека исповета е природен процес, не правило сега црквата или свештеникот сака нашите гревови да ги знае. Верувајте, многу е тешко, зашто секој свештеник сострадува со нешто го слуша. И зарам на некого му треба еден куп информации да ги понесе со себе, па да ги донесе, да и проблемите, зашто исповета и за тоа разговараме, и да ги донесеш дома, па треба време да се тоа исфилтрира, па да можеш да бидеш нормален со своето семејство. Нас тоа не ни го треба. Меѓутоа, Бог таква служба ни даде да бидеме, да биде црквата, не ние. Повтор, нели, во црква и во Бога верувам, во попови не верувам. Не треба да верува никој во нас како во надмотни битија. Ние сме слуги кои што научија она што Христос го и светите оци го кажа и го и живеа, да го пренесеме, да не застрани човекот во тој однос, преко тоа искуство. Тука сме за да ги слушаме, за да прочитаме разрешна молитва од како оној кој што ќе се олесни пред Бога, ќе се исповеда, нели, да биде навистина запечатен со отпуштање на согрешенија. Зашто Бог ги отпушта, не свештеникот. Така, наидувате ли на негодување, на противење од страна на оние кои што постеле и доаѓаат до тој момент кога треба да се исповедаат за да земат причест? Да. Па знаете како знаеме дека човекот ја промашил целта во постењето? Кој ќе дојде и ќе каже, јас немам грев. Па зарем е можно тоа? Свети Јован пишува, односно Свети Јаков пишува, човек кој што вели дека нема грев, во Светото Писмо пишува ова, лажливец е. Не постои човек кој што се родил да е без грев. Единствено Христос е тој. И сега, зошто пред свештеник да се исповеда? Погледнете како почна Евангелијето и проповета на Христа. Стои Јован Крстител, испратен од Бога, човек. Луѓето се вели во на Јордан доаѓаа кај него и ги исповедаа гревовите. Не ги кажуваа во себе, му ги исповедаа. И откако ќе се исповедаат, дури тогаш кога решаваме да го смениме животот, Јован им вели, нели, кога го покажа Христа, еве го јагне Божјо, него послушајте го. Значи, дури тогаш ги преведуваше кон Христа. Христос на во еден момент им дува во лице на апостолите, им вели, примите Дух Свети, на кои ќе ми ги простите гревовите, ќе бидат простени на небото и на земјата, кои ќе ми ги задржите, ќе бидат задржани и на небото и на земјата. Сега гледате како во таа наша вера постои црковна иерархија, постои свештенство. Зошто Христос на сите не им дувна и не им кажа сите што сте христијани можете тоа да го правите. Туку токму на неговите епископи. Нели тоа ќе се препознаат останатите христијански деноминации дека навистина и покрај тоа што они имаат пастори кои што практично ги заменуваат и свештениците. Гледате ли како Христос не на сите, туку се, нели, на одредени луѓе им кажа дека ти имат право тоа да го прават. Понатаму, во Светото Писмо се вели, нели, во Делата Апостолски, исповедајте си ги гревовите еден на друг. Значи,
колку е важно устно да се каже тоа. Постојано заради наше олеснување, не ради тоа што свештеникот ме мерак да ги знае. Најдобро е ништо човекот да не сгрешил, па да нема што да исповеда, ама не е така. Значи, исповета, ја мораме да ја доживееме како повторно одалеченост од Бога. И она желба на Захеј да го познаеме Бога, и дури тогаш ќе се роди искрена исповед, искрено покаяние. И нели, покрај кажувањето, само на нели, кажување на моментите што не потикнало да сгрешиме, свештеникот дава и поуки, исправување во животот и учиме за верата. Додека трае исповета, ние учиме за верата. Што и како треба животот да го живееме, нели? Така, сосема за крај на разговорот, која е пораката, која што еве вие како свештеник ја упатите до сите оние кои што еве се дел од Великденскиот пост, до оние кои што можеби еве имаат дилема дали да постат или да не постат. Да. За оние кои што имаат желба, а име страв, како вели нашиот народ, да не се зарекнам. Значи, такво нешто не постои и не смееме како христијани тоа да го кажуваме, зашто ако се зарекнеме за нешто, значи со наши сили ќе треба да го истуркаме и ако... И да го исполниме. Да, ако не го исполниме, може казна да очекуваме. Ние велиме со Божја помош да го почнеме постот и тоа чекор по чекор. Така. Ке заврши овој ден, сме испостиле, ке се разбудиме утре тој ден, ке се помолиме на Бога, доколку има богослужба ке отидеме, обавезно. Та атмосфера која што толку се разликува од атмосферата која што не обкружува, од еднаш се наоѓаме надвор од врева, во еден, да не кажам, монотона атмосфера, зашто такви се великопостните богослужби. Тие вдлабочуваат во себе, свртуваат кон себе, за свртувајќи се кон себе, наоѓајќи се себе, најдеме радост, дека знаеме дека и покрај се што сме сгрешиле, пак Бог со милоста своја ќе ни даде радост и во таа таговна радост ние се обновуваме себе си. И наредниот ден кога ќе почне, тогаш пак да продолжиме да постиме. Па ако случајно, по грешка, или некој има мали дечиња, треба да им сготви, слободно нека проба храна, нема намера да се наслади, па нека продолжи со пост. Или ако сгрешил, заборавил, нека не го прекинува постот, нека продолжи. Нека не се обесхрабрува. Оние кои што сакаат да го ублажат од тешкотијата на постот, од ненавикнатост, нека побараат благослов од свештеникот. Кои денови да разреши на полесен пост и така натаму. Важно нека не се откажува никој и нека не го гледа како целина, туку како стапка по стапка и да видите како еден ден се будите, сабота е, веќе нешто се раздвижува во нас и верувам дека секој оној што постел, оној што не постел, атмосферата од таа великденска ноќ, кога нели после три дена, после три круга, кои што нели се симо за триденото Христово престојување во гробот, ние ги разбиваме вратите на гробот и на вечниот живот, т.е. вратите на храмот, свештеникот чука на вратата и нели кажува дека возвестува дека влегува царот на славата, а тоа е Господ крепкиот и силниот, и кога ќе почнат тие радосни, весели песнопенија, се семенува во нас. Кога ќе постиме, да се префрлиме во таа ноќ, во тој момент на радост, и ја мислам дека секој може да издржи. Само, еве, како што среќам веќе луѓе кои што некое време веќе како постат, доаѓа моментот и природно, и тоа луѓе кои што сакаат и месо, и не знам, млечни производи, и така натаму, или кога почнува постот, јас сето, на сето тоа заборавам, а тоа не е по наши сили. Тоа е заради тоа што постот не ради фалба, не заради диета, не ради не знам што, туку ради вера и ради соединување и единство со Бога го правиме, ние го почнуваме и сето тоа станува лесно. Зашто еве, го видовме плодот од непостењето на Адама беше смрт. Плодот од постењето на Христа е живот. Ние нели треба да одбереме кон што да се стремиме. Благодарам за одвоеното време за овој разговор. Благодарам што споделивте со нас и со гледачите на К3 телевизија
што всушност значи постот, кое е значењето и целта на постот и зошто е добро, односно кои се придобивките на постењето. Се надевам дека овие информации ќе бидат корисни за оние кои што веќе се во текот на постот, но и за оние кои што еве размислуваат да постат, односно да ги издржат сите великденски пости. Благодарам на поканата. На крај, нели обично се чита текстот на Свети Јован Златоуст. Вели оние што почнале од почетокот и маката на денот ја издржале, нека пристапа да се насладат. И оние на средина што почнале, и оние на крај, значи оние што подоцна им текнало, значи не е доцна, и оние кои што сега слушаат да започнат со пост. Значи Бог не чека да ние сгрешиме во пост па да не казни, да дадеме максимум од себе. Така. Бог го знае нашиот максимум. За сите радосно да учествуваме во таа великденска ноќ, кога се соединуваме со Христа, зашто сепак многу е важно да знаеме кон што пристапуваме. Тоа не се обично леп и обично вино, кој што ние само си спомнуваме дека некогаш на тајната вечера биле од Христа приложени, туку како што и рече Христос конкретно и реално во Светото Писмо. Ова е моето тело и ова е мојата крв. Кој го јаде моето тело и пие мојата крв, ќе бидам јас во него и ќе има живот вечен. Значи затоа за да тој предвкус на вечниот живот уште сега го почувствуваме, таа радост, Бог нека благослови пости на сите оние кои што започнале и нека им даде радост, нели, и преумување во тој подвиг. Така, благодарам уште еднаш. Почитувани, тука е крај на ова издание на Нов ден. Јас само ќе се заблагодарам за вниманието со кое што не следевте. Се надевам дека овој разговор ќе ги охрабри сите оние кои што може би сакаат да бидат, односно сакаат да постат за Великден, за големиот христијански празник, но и сите оние информации низ овој разговор со отец Игор Здравковски се корисни за сите оние кои што во овие моменти постат. Благодарам уште еднаш на вниманието, секако останете и понатаму со програмата на К3 телевизија.